Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите урмашици со кокос. Јајцата ги кршиме, ги делиме жолчките од белките. Жолчките ги ставаме во сад за матење, а белките во сад настрана. Со миксер ги матиме жолчките. Ги додаваме павлаката, кокосовото брашно и прашок за печиво. Потоа го додаваме брашното. Состојките ги месиме со рак. Продолжуваме тестото да го месиме со раце на работната маса. Кинеме од тестото, ги формираме урмашиците и ги редиме во тава за печење. Ги преливаме со маслото. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме шербетот. Во тенџере на оган ја налеваме водата. Ги додаваме шеќерот и ванилиниот шеќер. Мешаме со лажица. Со вредиот шербет ги преливаме урмашиците во тавата. Откако ќе го впијат шербетот, ги редиме урмашиците на чинија за сервирање во форма на два цвета. Декорираме со кругови портокал свиткани во форма на фишеци и два зелени шеќерни листа. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 70 минути. Добар апетит!